Почитувани, секојдневно ги забележуваме промените кои му се случуваат на нашето Кавадарци. Се обидуваме со сите сили да работиме напорно и да постигнеме резултати во сфери на општеството. Никако не ги забораваме и културните манифестации, кои се организираат на едно високо ниво. Изминативе денови бевме сведоци на уште еден тиквишки гроздобер. На мое огромно задоволство, од година во година оваа манифестација организационо е сѐ подобра и попосетена. Кога во изминатата 2018 година дојдовме до заклучок дека тоа беше најдобриот гроздобер до сега, можеби бевме скромни и не очекувавме дека најдобриот до сега ќе го надминеме толку брзо. Три вечери, три сцени, различни жанрови на музика за сите вкусови. Вечерната програма уште подобра и поуспешна од минатата. Спортски настани, уште една успешна изложба на олдтајмери, трки со океанери и уште многу други настани преку ден. Карнавалското дефиле минатата година почна да го враќа својот сјај, годинава поголемиот број на карнавалски групи, живописни и креативни идеи кои го збогатија дефилето низ кавадаречките улици. Сите кавадарчани и гости беа сведоци на една приказна која се испишуваше под отворено небо. Огромен успех е фактот дека во вечерта, која беше најпосетена, имаше над 65.000 посетители, не беше забележан ниту еден инцидент, безбедноста на сите учесници и посетители на фестивалот беше на едно високо ниво, кое треба да ни биде пример за тоа како се работи во такви услови. На овој тиквешки гроздобер беа испиени 25.000 литра вино, се славеше во чест на нашиот град, се наздравуваше со чаша вино. Да ги гледаш лицата насмеани додека прават здравица, ти се полни душа. Кавадарци се движи кон европски стандарди за организирање на манифестации. Месеци наназад се одржуваа состаноци за безбедноста, хигиената, паркирање и сообраќајни проекти. Еден макотрпен процес, кој на крај резултатот го оправда сите вложени напори и средства, е од одлично значење. Голема благодарност до сите покровители од бизнис секторот, кои оваа година несебично го поддржаа овој настан. Бројките од донациите сѐ уште се сумираат. Благодарност до институциите кои несебично работеа пред се, за време и по завршување на манифестацијата. Гроздоберот уште не е завршен, приказната ќе го добие својот крај со доделување на благодарници за сите кои ќе бидат дел од оваа испишана убава приказна.